Продолжувала гадинската агонија. Хотелот насловен како мала акомодација уште пред да се гради, почна да ги рефлектира првите штети. Дупката која за кратко време изникна на сред село го свлече балконот на соседната куќа, а големи пукнатини се забележани и во внатрешните простории. Собствениците кои доскоро водеа спор со градителот поради незаконско присвојување на дел од нивното дворно место, испаничени во страв, вела дека се принудени да престојуваат кај соседите, затоа што постои ризик од поголеми свлечишта, па дури уривање на нивната куќа. Наеднаш се слушна само бу-бу, и вака се погледнавме и викаме, не е валјда да се кучиња или нешто, беше многу страшно. И излагаме надвор и беше више ног и само видовме дека третина од терасата е падната, срушена и столбовите, овие кои што се горе на оградата, се на земја. То нема никаква ограда во моментов, не е ништо заштитено, освен зелен некој материјал на дрвени колци ставена. И сватевме дека, уствари, сме безпомошни. Пукнатините кои што почнаа да се шират низ куќава, од кога е ископана дупката тука кај што ќе се гради хотелот, се поголеми и поголеми. И сватевме дека е многу опасно да се седи тука. Значи, автоматски животот ни е загрозен за живење. Ивановска тврди дека ги известила надлежните, но од сите досега добила кренати раменици и одговор дека случајот не е во нивна надлежност. Таа бара фирмата изведувач итно да постави заштита на објектот. Се јавив ја во полиција прво што ме текна да пријавам, да кажам. Од таму добив одговор дека не се надлежни, не може да дојдат. Чекаме да дојдат надлежните, утре е празник. Значи, кај нас све тоа до денес, утре, задутре се пролонгира. Меѓутоа, ќе мора да најдеме решение да се направи некоја соодветна ограда, заштита, за да може ние нормално да живееме тука. Дојдени сме пред нова година, затечени ова. Едноставно само затечени, дојдовме поставени колци, следниот ден југото бутнато, ископано дупка и навлезени у некоја приказна, страшна, од нигде никаде. Во моментов јас мислам, чекам да дојат и од градежен инспекторат да видат, да ми кажат, затоа што теране, земја е работи, ладно е, топло е, се шири, да имам некаква заштита. 24 вести денеска побара стафи од градителот, кој телефонски рече дека рушевините за брзо време ќе ги санира, а соседите заштити. На прашањето зошто навреме не го обезбедиле објектот, вината ја префрлаат во неповолните временски услови. Тврдат дека ги поседуваат сите можни лиценци и одобренија за изградба. На истав си општинските власти. Според нив, хотелот е мала акомодација, легална и одобрена од надлежните институции. Но и покрај приложените документи, екологистите и локалните жители понатаму строго осудуваат изградба на објект на само 50 метри оддалеченост од езерото. Тие подпишуваа петиција против хотелот, а и први бурно предупредија на штетните влијанија од неговата изградба.